Претпоследната генерација на некогашната учителска школа денес прослави златен јубилеј, 50 години од матурирањето. Одлична прилика тогашните идни просветни работници, денес пензионери, да се потсетат на најубавите моменти од животот. Ние сме генерација која сме биле најголема, 250 ученика у прва година. Многу бевме блиски. Нашиот клас беше женски клас и ние многу се дружееме. Освен по другарството и добрите училишни резултати, оваа генерација е запаметена и по тамбурашкиот оркестар, единствен од таков вид во регионот, а формиран од оваа генерација ученици во учителската школа. Веќе од 61-ва, 62-ра година почнавме со јавни настапи, прво во градот, па и во околните места, а во 62-ра година, како круна на нашето, овај, музицирање, настапивме во бригадирските населби во близина на Врање и Владички хан, пред бригадирите кои тогаш учествуваа во изградбата на автопатот Братство Единство на делницата низ Србија. Кратко по матурирањето, училишните клупи овие ученици ги заменија со наставничките катедри. Цела генерација не пратија по селата да ги учиме на селските деца. Мораше сите да заминеме, ретко кој отиде на друго место, или у град да остана. Беме, и таму имаше, кај што Аргулица Карбинци бев 16 години на тај терен. Одделение водев и веќе највеќе ги обучувавме неписмените мажи и жени. Иако животот ги споил од различни страни, а потоа пак ги разделил, почитта и пријателството останале засекогаш. Токму и поради ова, за многумина далечината не е никаков проблем за средба со пријателите. Јас живеем во Белград, веќе 37 години сам таму. И на сите овие средби што се организирани веќе осум пати, секој пат доаѓам. Стварно сам многу возбудена и баш ми е кеф што може и здравје да ме послужи да дојдам. А освен учениците, за учителската школа во Штип со гордост зборуваат и некогашните професори. Учителската школа ги наследи тие преубави, ненадминливи традиции и беше достоен на нивото во работењето. Околу монографијата од трите легендарни учителски школи во Скопје, Битола и во Штип, единствено Штипската има монографија. Инаку, за време на своето постоење од учителската школа излегле 1600 ученици кои подоцна ги поставиле темелите на просветата во општините од источниот регион.